Секојдневно сме сведоци дека има ново заболени од коронавирусот во сите градови низ државата. Во посета на градскиот пазар во општина Виница забележавме дека има голема раздвиженост. Секој излегол да си ги набави потребните намирници кои мислат дека им требаат за прехрана од зелениот пазар. При денешната посета на градскиот пазар во општина Виница, екипата на М-Нет телевизија преку нашиот објектив забележавме дека има голема раздвиженост, но сепак пазарџиите и оние кои што сакаат да си купат намирници за прехрана во наредната недела, сепак ги почитуваа мерките и носеа сите заштитни маски на своите лица. Сепак виничани сметаат дека повеќето ги почитуваат мерките, но има и исклучоци кои се мал процент. Која е опасноста да излезете во време на корона на пазар да си пазарувате за јадење? Па за мене не е опасност ништо. Почитуваат ли се мерките? Па за мене, јас ги почитувам колку многу. Се ни е исто, се ни е исто. Колку да и да се пазиме, се е исто. Па постое, како не? За сите граѓани. Мора да се пазиме малце. Какво е мислењето пак од другата гледна страна? Пазарџиите сметаат дека сепак ковидот влијае на побарувачката на нивните производи. Скоро исто. Затоа што народ нема, толку е потрошувачката. И на короната, и без короната. Па мора да купе. Затоа што мора се јаде и купуваат. Прилично што гледам, мислам 100% дека носат сите маски. Тоа се многу ретко некој да не носи, да носи на брадата. Инак 99,9% носат маски и го почитуваат законот. Мерките се почитува, носат маски. Многу ретко некој да видиш без маска, а потрошувачката е многу послаба. За разлика, да, од претходно, многу слаба. Плашат ли се луѓето да дојдат да си купат нешто? Па не, за јадење мора да излегнат да си купат. Са, секој си носи маска и си се заштити, не се плашат. Плашат се луѓето, нема народ, нема и не излаваа народо, дома си седат и така. Па мерките се почитува. Тоа што гледаме на пазарот, јас сум тука, јас сум тукашен виничанец. Народот си како исплашен и носат се со маски, со се, со такова се и така. Свежите продукти од зеленчук и овошје кои што ги имаше на пазарот во Виница, а луѓето секојдневно ги користат за прехранување, беа основниот мотив виничани да излезат од своите домови и поминат околу еден час на градскиот пазар во Виница.